За каква социјална правда може да зборуваме? Ако се мисли на социјална права, посебно на работничките права во Кавадарци, мислам дека може да разговараме на два дена и три ноќи, како вика, по кавадарички. Мислам дека најголемата странска инвестиција во Кавадарци, која што некаде има вработено околу 6000 работници, знаем и имаме податок дека нема официјален синдикат кој што ќе ги застапува правата и интересите на работникот. Самото тоа, самиот тој податок, зборува сам по себе. Така да, тоа е една широка тема која што треба стварно да се отвори една дискусија, да се види што може да се направи на тоа поле. Што можете да ми кажете за узурпација на јавниот простор во Кавадарци? Дали граѓаните имаат доволно простор за слободно делување и действување? Во глобала во Кавадарци има простор за слободно делување, но не е добро, например, може да видите на самиот плоштад каде што сме. Позади нас имате една дупка, може да ја подоцна камерата да ја фати, да види дека станува збор за една дупка која што не е направена како што треба. Например, таа, ако се прашува некој, например, архитект, таа треба да биде завртена на другата страна. Тоа треба да биде, например, место каде што граѓаните би поддржувале некои јавни настапи. Што се однесува до тоа, никој во Кавадарци не забранува, нели, да се делува, граѓаните слободно да делуваат, но сепак им требаат посебни услови на граѓаните за, нели, за да делуваат. Треба да се отвараат нови места, да се градат нови места, да се дефинираат нови места, каде што граѓаните и на културен план, па и на секој друг би делувале, нели, јавно. Кој е најголемиот еколошки проблем во Кавадарци? Па пред неколку години, не знам дали знаете, вие имавме ние еден вид на кампања против фабриката Фени, но после тоа имавме и намалување на капацитетот на производството на Фени, но се уште загадувањето во Кавадарци е на едно висока стапка на едно високо ниво. Како советник во Община Кавадарци имав поднесено амандмани да се виде причината за заболувањето на граѓаните од Кавадарци, бидејќи имаме најголем број на заболени од рак во Кавадарци. Но се уште тоа остана како еден вид на амандман, иако беше прифатен од страна на сите советници, па дури и градоначалникот. Се уште такво истражување едно не е направено и сметам дека и еден апел до идните, нели, власти локални кои што ќе бидат во Община Кавадарци, треба да биде еден од приоритетите истражување зошто баш граѓаните на Кавадарци заболуваат од рак. Кои мерки се потребни за подобрување на социјалната состојба во Кавадарци, меѓутоа и за заштита на работничките права и нивно почитување? Па знаете, Кавадарци статистички има 10% на стапка на невработеност. Тоа е добар процент. Има некаде на околу 1000 или 2000 луѓе кои што барат работа, другите се сите на некој начин вработени. Но знаеме дека синдикатот како синдикат не функционира. Значи треба правење на нови синдикати кои што ќе ги бранат не партиските, туку правата на работниците. Сметам дека тоа е иницијална каписла, формирање на здрави синдикати кои што ги се грижат за работничките права.